Da li ste i vi del od Unije koji su prvoto sonce? Ja budat od zimski son i želbata za fit telo bez više kilogrami. Probavte li da gladuvate? Se izmačuvavte li so nedeli so dijeti koji gi najdovte na internet i koji vi garantira nerealni rezultati, vo koji kako što ti je velat, ke izgubite 10 kilogrami za jedna nedela. A vo ta nedela, samo se povеќе i povеќе ја изгубивте желбата за слабење и за обликување на телото. Природно е да биде така, затоа што совршената форма на телото не е производ на една недела или еден месец. Бара одрекувања, но не и гладување. Бара посветеност и вежбање, но не форсирање. А сега сигурно ве заинтригиравме и ви го наметнавме прашањето. Колку е доволно или колку е оптимумот? Одговорот го побаравме од Далибор Јовановски, професионален фитнес тренер, представник од powerplate студио, наш стручен соработник и советник за здраво и убаво тело. Еве што тој ни одговори. Прво би сакал да ги подсетам сите гледачи дека една недела е составена од вкупно 168 часа. Вие од тие 4 ги поминувате во тренинг, што значи останатите 164 ги трошите во редовните активности, навики, работа, спиење, јадење, дружење и слично. За да направите промена во телото, мора да направите и промена во навиките, а не да додадете уште еден или два часа неделно тренинг. Тоа е клучот на видливите промени на фигурата и секако само на тој начин може да достигнете посекуваната тежина. Значи, само вежбањето нема да направи да се промени состојбата на вагата. Да, верувале или не, тоа го кажува професионален фитнес тренер. Иако вели и дека сепак е важен дел од трансформацијата. Кога започнувам јас со некој кој за прв пат изразува желба за обликување на телото и намалување на вишокот килограми, на почетокот му напоменувам дека мора да направи промени во исхраната, затоа што досегашната очигледно и го довела до состојбата која не му се допаѓа. Потоа многу е важно и да се одморите и не само да се заморувате за време на тренинзите. Значи важно е и колку и кога спиете. Тој вели дека на овој начин се намалува и отпорот кон вежбањето. А тоа е одличен чекор до успешен исход. Од препораките кои тој ги сподели со нас, научивме дека не е необходно постојано да се мерите и да се оптеретувате со резултатите, затоа што тие секако ќе дојдат сами по себе. Фокусирајте се на целта, но не се оптеретувајте со неа. Вежбајте за да бидете здрави, а виткото тело ќе ви дојде гратис. Сепак, Јовановски вели дека треба јасно да нагласите која е целта која сакате да ја постигнете и да му овозможите на вашиот тренер, согласно тоа да ја креира програмата која најдобро ќе ве доведе до таа цел. Затоа што не сите вежби водат кон исти резултати. Ако сакате да изгубите више калограми и не сте задоволни од вашиот изглед, на прво место се кардиовежбите. Тоа се оние вежби во кои пулсот го забрзувате над 120 подолг временски интервал. Поинако кажано, оние вежби кои ви умеруваат. Возење, велосипед, скокање, трчање и слично. Секако паралелно со овие вежби препорачувам и вежби за зацврстување на мускулатурата, паралелно со топењето на масните наслаги. Жените дополнително се склони на создавање целулит, па предлагам и масажи за негово отстранување. Станува збор за цела програма, но повторно ќе кажам дека треба да се променат навиките, а не само тренинзите, што тоа е клуч на успехот. Ти благодарам. Ти благодарам и на вас.